Во втората половина на 9 век се бележи општ подем на христијанизацијата на Балканскиот полуостров. Вештата византиска политика се обидувала преку распространување на христијанските мисионери да го наметне и прошири своето влијание меѓу мнозинското словенско население. Највидна улога во ширење и проповедање на христијанството на словенски јазик имале солунските браќа Свети Константин Кирил и Свети Методи. Последиците од нивната мисионерска работа биле исклучителни и универзални, и токму затоа денеска се чествуваат како сесловенски учители и просветители. Делувањето на нивните двајца ученици и наследници, Свети Климент и Свети Наум, имало условно помалку универзален карактер, бидејќи главно било поврзано со Девол, Охрид и околните македонски простори. Нивниот ангажман ќе биде проникнат со мислата за продлабочување на христијанизацијата, за создавање на институции, црковна хиерархија и соодветни кадри за словенската богослужба. По смртта на словенскиот првоучител и моравскиот архиепископ Методи во 885 година, неговите ученици биле подложени на репресија и прогони. Во редот на најблиските и најподготвените Методиеви ученици, веднаш по Горазд се издвојувал Климент. Тој ги повел со себе двајцата Методиеви ученици, негови соученици, Наум и Ангелариј, и по напорно патување преку Белград дошле кај бугарскиот цар Борис во Плиска. Биле примени од Борис со голема почит и благонаклоност. Климент во 886 година бил испратен на мисионерска работа во областа Кутмичевица како учител, а Наум останал во бугарската престолнина Плиска до 893 година. Во врска со значењето и територијалниот опфат на поимот Кутмичевица, постои мислење дека Охрид и околината влегувале во споменатата област, односно комитат, кој ги опфаќал просторите на западна и југозападна Македонија и делови од Албанија, па се до Јадранскиот брег, со центар во градот Девол. Најзначајните пишани изворни податоци за животот и просветителската активност на Свети Климент се Пространото житие на Свети Климент и Краткото житие на Свети Климент. Споменатите житија се напишани од двајца видни охридски архиепископи. Првото од Теофилакт кон крајот на 11 и почетокот на 12 век, а второто од Димитри Хоматијан во првата половина на 13 век. Според податоците од житијата, се констатира дека најпродуктивниот дел од животот Климент го поминал во охридско-деволските предели, ширејќи го христијанството и писменоста на словенски јазик. Притоа познати се две етапи од неговото делување: Климент учител од 886 до 893 година и Климент епископ од 893 до 916 година. Според Пространото житие, во областа Кутмичевица, Борис му подарил на Климент три раскошни куќи во Девол, кои претходно припаѓале на претставници од некој комитски род, и места за одмор околу Охрид и Главиница. Тоа претставува прво споменување на градот Охрид во пространото житие. Споменувањето може да се разбере како своевидно навестување за значењето што го имал овој град во неговото делување. Климент по доаѓањето во Кутмичевица, изградбата и обновата на сакрални објекти ја сметал за една од најприоритетните активности. Климент сметал дека нивната убавина игра голема улога во придобивањето и привлекувањето на луѓето да го прифатат христијанството. Од пространото житие се дознава дека освен манастирската црква Свети Пантелеймон, Климент во Охрид изградил уште една црква. Во краткото житие е забележано дека освен манастирот, тој подигнал и други божествени храмови во Охрид. Подигнувањето на манастирската црква Свети Пантелеймон веројатно се случило уште во текот на првите две-три години од неговото пристигнување во Охрид и во областа Кутмичевица. Се смета дека местото за одмор, кое го добил Климент околу Охрид, го претворил во манастирски комплекс со црква. Во тоа време, од 9 до 10 век, манастирот се наоѓал надвор од тесното градско јадро на Охрид. Со доаѓањето на Климент, градот Охрид почнал да се развива со мощно забрзано темпо. Севкупната активност која ја започнал, можеби е пресвртен настан за Охрид, кој подоцна прераснува во еден од најзначајните словенски културно-образовни и книжевни центри на Балканот. Пишаните податоци од пространото житие и присутните народни верувања дека на Плаошник, Имарет, се наоѓала Климентовата црква, го поттикнале археологот Димче Коцо на тој простор да ја бара споменатата сакрална градба. Во 1943 година, под темелите на така наречената Имарет џамија и врз дел од подот на големата христијанска базилика, со материјални наоди и докази, Коцо успеал да ги потврди пишаните податоци од житието и народните преданија. Во врска со првобитната црковна градба, утврдено е дека Климент всушност темелно обновил некоја постара запуштена и полуразурната црква, која имала форма на триконхос, тролист. Кон основното јадро тој изградил притвор, а потоа веројатно и други градби кон запад, север и југ. Особено бил значаен доградениот дел кон запад, кој имал крстообразна форма и се потпирал на четири столбови. Така стариот триконхос добил литургиска функција на олтар. Од најстарата црковна градба нема сочуван фреско живопис. Слава Тебе показашему на свет. Слава. За природата и содржината на активноста на Климент во Кутмичевица постојат неколку директни известувања во двете Климентови житија. Во Пространото житие посебно се опишува делувањето на Климент во Кутмичевица за време на седумгодишниот период, додека делувал како учител. Прво се потенцира општиот сегмент на проповедање и ширење на христијанското учење на разбирлив словенски јазик. Потоа доста детално се открива содржината на неговата просветителска работа. Така се дознава дека тој се занимавал со описменување на неговите ученици, на тој начин што додека на едната група им ги покажувал формите на буквите, на другата им го објаснувал значењето на напишаното, препорачувајќи им да вежбаат не само преку ден, туку и навечер. Во продолжение се открива дека доколку не ги описменувал децата, тогаш или се оддавал на молитва, или се занимавал со читање или пишување книги. Значаен дел од житието е посветен на неговото книжевно творештво. Поради тешкотиите со кои се соочувале словенските свештеници и неговите ученици при користењето на грчките книги за богослужба, Климент се зафатил со интензивна преведувачка и творечка дејност, од што произлегле голем број слова, химни, псалми, песни и други дела со религиозна содржина. Од житието се дознава дека Климент го подучувал местното население со вештини од овоштарството, меѓу другото, како да калемат и облагородуваат диви дрвја. Се споменува и дека како учител, Климент поставувал четци, подјакони, ѓакони и свештеници. На тој начин бил создаван црковен кадар кој требало да ја продолжи и унапреди Климентовата благородна дејност. Во Пространото житие се сретнуваат и два податока од кои, доколку се веродостојни, може да се извлечат заклучоци за квантитетот и размерите на Климентовото делување. Во првиот податок се истакнува дека во секоја енорија, односно област, имал избрани ученици, меѓу другите, и тие не биле малку, бидејќи нивниот број достигнувал до 3500. Вториот податок, кој не е поврзан со првиот, гласи дека во секоја енорија Климент се служел со по 300 ученици, без нивните помошници. Овие бројки без сомнение се однесуваат само на понапредните и подобри ученици, кои Климент ги подготвувал за црковно-учителска работа. Во еден дел од Пространото житие се открива дека при својата просветителска работа Климент ги обиколувал сите области чии центри биле градовите Девол, Охрид и Главиница. Во споредба со другите места и области во Кутмичевица, градот Охрид најчесто се споменува во двете житија. Самото тоа е несомнен показател дека градот имал големо значење во бугарската држава. Поради тоа, со право се смета дека Климент најдолго и најчесто престојувал во Охрид. Но треба да се истакне дека и пред и по доаѓањето на Климент, значењето на Охрид во никој случај не било поголемо од градот Девол. Но во текот на неговата просветителска активност, најверојатно преовладал личниот избор на Климент и манастирот Свети Пантелеймон го претворил во свое неформално седиште, како во периодот додека бил учител, така и подоцна за време на неговото епископување. За тоа сведочи и Хоматијан во Краткото житие. Климент, покрај Главиница, најчесто престојувал во градот Охрид, а манастирот Свети Пантелеймон му било омилено место, чија убавина ја посакувал и за која тагувал кога престојувал на некое друго место. Веројатно влијание за таквиот избор имале исклучителната местоположба и длабоките христијански традиции со кои се одликувал градот Охрид. Впрочем, во внатрешноста на манастирот сам си го подготвил својот гроб, каде по смртта бил и погребан. Новиот бугарски владетел Симеон, кој што владеел од 893 до 927 година, истата година кога дошол на власт, го назначил Климент за епископ на Драговитија, Дребница, Дрембица или Велика Велица. Некакви промени во суштината на делувањето на Климент по неговото назначување за прв словенски епископ не се случиле. Тој продолжил со својата просветителска работа од претходно, но оттогаш со поголем интензитет и можеби на поширока територија, користејќи ја веќе создадената мрежа на негови обучени ученици. Според житијата, во добивањето на епископската титула, Климент често престојувал во Охрид, конкретно во својот манастир. Па така Охрид всушност претставувал негово неформално седиште за време на целокупниот престој во Кутмичевица, од неговото доаѓање во 886 година, па се до неговата смрт во 916 година. Пред својата смрт, Климент одлучил половина од книгите што ги напишал и останатиот имот со кој располагал да го остави на манастирот во Охрид. Изградувајќи книжевна норма и создавајќи оригинална проповедничка и хагиографска литература, Климент ги поставил темелите на Охридската книжевна школа. Охрид бил центарот од каде што се ширело големото словенско црковно просветно дело. Климентовиот манастир на Плаошник се претворил во своевиден расадник, од каде и по неговата смрт бил оспособуван броен словенски свештенички кадар, кој требало да го продолжи големото дело на Свети Климент. Вонвременското значење на неговото дело најдобро се рефлектира низ повеќе сегменти од уметноста и културата кои се чувствуваат до денес. За тоа сведочат неговото рано канонизирање за светец уште во текот на 10 век, раната и честа појава на неговото претставување во фреско живописот и иконописот во средновековните цркви во Охрид и пошироко. Во периодот од 2000-та година до денес, на Плаошник се одвиваат мошни интензивни археолошки истражувања. Примарната цел на првите истражувања беше потполно разоткривање и истражување на остатоците од првобитната Климентова црква Свети Пантелеймон, како и оние на подоцнежните доградби и проширувања. Откако тоа било сторено, се пристапило кон целосна конзервација, реставрација и реконструкција на црквата, но во нејзиниот претпоставен изглед од 13 и 14 век. Беше обрнато особено внимание на оригиналните стари ѕидови од 9 век, кои се обележани со оловна лента. Во август 2002 година беа завршени градежните работи за возобновување на Климентовата црква, посветена на исцелителот и чудотворец Свети Пантелеймон. Тогаш се случи осветувањето на прекрасниот нов објект. Црквата блесна со целиот нејзин сјај. Во таа прилика, на свечен начин, во сочуваната Климентова гробница беа вратени дел од светите мошти на Климент, кои неколку векови биле чувани во Охридската црква Света Богородица Привлепта. Во втората фаза од археолошките истражувања, од 2006 година до денес, предвидено е возобновување на Свети Климентовиот универзитет во Охрид. Во тек е темелно и сеопфатно истражување на околниот простор на црквата, односно на поширокиот простор на плаошник. По завршувањето на тој дел од работите, предвидена е изградба на неколку придружни објекти околу црквата, кои на автентичен начин би наликувале на еден средновековен манастирски комплекс. Замислено е, во духовна и символична смисла, да воскресне првиот словенски универзитет втемелен од Климент и да претставува главна научно-образовна, културна и туристичка атракција во Охрид. За разлика од Климентовиот живот и делување, кој може да се реконструира од неколку подоцнежни изворни житија, за животот и делувањето на неговиот духовен брат Наум постои едно кусо, но доста веродостојно житие. Познато како прво или постаро словенско житие на Свети Наум, датира од првата половина на 10 век и е напишано од анонимен ученик и современик на Климент и Наум по наговор на деволскиот епископ Марко. Според кусите и воопштени податоци од првото словенско житие, се дознава дека, кога го поставија Климента за епископ, истиот благоверен цар Симеон го испрати Наум, неговиот другар, на негово место за учител. И тој беше таму, чинејќи богоугодни подвизи. Беше девствен од детинство до смрт и си изгради манастир на излезот од Белото езеро, црква на светите архангели. И откако помина во учителствување 7 години, се прости од учителството, па отиде в манастир и поживеа 10 години. И пред својот крај прими калуѓерски чин и така почина во Господа, со мир, во месец декември на 23-тиот ден. И тоа да се знае, дека Наум презвитер почина 6 години пред епископот Климента. Во првото словенско житие отсуствуваат години, но тие може да се претпостават, бидејќи постојат хронолошки показатели кои е неопходно да се искомбинираат со податоци од други житија. Од пространото Климентово житие е познато дека Климент бил поставен за прв словенски епископ по седумгодишна учителска работа, односно во 893 година. Од овој податок посредно произлегува дека праќањето на Наум за учител на местото на Климент треба да се датира во истата 893 година. Иако во првото словенско житие не се посочува просторот на кој делувал Наум како учител и презвитер, најверојатно просторот останал непроменет од оној на кој делувал неговиот претходник Климент. Значи се работи за областа Кутмичевица. Во подоцнежните житија, во повеќе наврати се споменува градот Девол во врска со неговото делување. Во второто словенско житие се истакнува дека Наум потекнувал од благородни родители од Мизија. Под терминот Мизи, во византискиот период, покрај друго балканско население, се идентификувале и македонските Словени. Затоа се смета дека Наум всушност потекнувал од Македонија. Во првото словенско житие, сосема кусо се истакнува дека Наум изградил манастир на излезот од Белото езеро, односно црква посветена на светите архангели. Во второто словенско житие се даваат дополнителни податоци. Местото каде бил подигнат манастирот е наречен Меѓуречие и влегувал во Деволскиот ливан, односно Љубаништа Деволско. Преовладува мислењето дека манастирот Свети Наум, јужното и дел од источното крајбрежје на Охридското езеро биле дел од Деволската, а не од Охридската област, и тоа не само во текот на 9 и 10 век, но и во следните векови. Конкретен податок за времето на подигнување на манастирот се сретнува во Второто словенско житие. Според тој податок, Наум го подигнал манастирот во 905 година. Но според кусите податоци од Првото словенско житие, црквата можела да е втемелена додека Наум бил презвитер и учител, по 893 година и пред 900 година, како место за богослужба и книжевна дејност на словенски јазик. Со археолошките истражувања, превземени од археологот Димче Коцо, откриени се темелите на најстариот храм на светите архангели, во форма на триконхос, тролист. Климентовата црква Свети Пантелеймон, со своите архитектонски елементи, претставувала прототип за подоцнежната изградба на Наумовата црква на архангелите. Од спомениците на најстарата уметност кај јужните Словени, само во манастирот Свети Наум е одржан духовниот живот од неговата изградба пред повеќе од 1100 години до денес. Манастирот се претвори во едно од неколкуте најстари огништа на писменоста во словенскиот свет. Од своето формирање наваму, Наумовиот манастир ги сочува словенската писменост и богослужба на јазикот на македонските Словени, во времето кога од архиепископскиот врв во Охрид е спроведувана високата политика од Византија. Иако во житието директно не се открива годината на смртта на Наум, утврдено е дека се работи за 910 година. За тоа постои двојна потврда. Прво, во самото житие се истакнува дека Наум по учителствувањето 10 години до својата смрт проживеал во својот манастир. Со други зборови кажано, од 900 година до 910 година. Второ, во пространото Климентово житие се открива точниот датум и годината на смртта на Климент, 27 јули 916 година. Поаѓајќи од податокот од Првото Наумово словенско житие, дека Наум починал 6 години пред Климент, тогаш повторно доаѓаме до 910 година. Додека Климент, со неговиот огромен придонес за развој на градот Охрид, сосема оправдано го носи епитетот Охридски, за Наум не постојат толку силни историски аргументи. Познато е неговото именување како Свети Наум Чудотворец. Постојат одредени специфики во појавата и развојот на култот за Свети Наум. За разлика од Климент, тој бил подоцна канонизиран за светител. До средината на 14 век, неговиот култ главно имал регионален карактер, распространет исклучиво во деволските предели. Дури потоа, неговиот култ бил прифатен од населението на Охрид и од институциите на Охридската архиепископија. Постоечките бројни преданија и легенди за Наум, речиси исклучиво се поврзани со неговиот манастир, а не со градот Охрид. Истите се однесуваат на неговата исцелителска моќ и чудотворност. Како особено значаен се смета неговиот придонес во појавата и развојот на монаштвото во Македонија. Во периодот од 17-тиот век до средината на 19-тиот век, со обновување на манастирскиот комплекс се интензивира и територијално се проширува светителскиот култ на Наум. Еден од главните чинители кои влијаеле на негување и проширување на Наумовиот светителски култ на еден поширок балкански простор, од Света Гора на југ до Унгарија на север, било населението од поранешната Деволска област. Особено жителите на градските центри Москополе и Горица, Корча. На гробот на Свети Наум, повеќе од еден милениум се собираат поклоници на неговите мошти. Неговата црква доживувала разурнувања, но крај моштите на Свети Наум постојано се одржувало основното јадро на овој храм. Дури и во времето на османлиската доминација, во исцелителната моќ на светецот верувале и муслиманите, кои заедно со луѓето од православната заедница упатувале молитви за помош на своето постоење.